Висината на платата е најважниот фактор при изборот на работа за македонските граѓани, кои посакуваат да имаат околу 700 евра месечни примања. Ова го покажува најновото регионално истражување на Алма Кариер Македонија. Исто така, за најголем дел од исклучителна важност се и добрите меѓучовечки односи. На трето место е работното време, а на четвртото место доаѓа можноста за учење и професионален напредок. Сигурноста на работното место како клучен фактор е важна за секој петти испитаник. За 71% од граѓаните најважна е висината на приходите, за 60% тоа се односите во тимот, а за 35% тоа се флексибилноста во организацијата на работното време. 33% од македонците прифаќаат примања до 730 евра, 29% би сакале плата од 731 до 1060 евра, а само 20% од 1061 до 1330 евра. За плата од над 2000 евра се одлучиле само 7% од испитаниците. Најголем дел од анкетираните, дури 46%, се изјасниле дека не добиле ниту очекуваат покачување, додека 21% се надеваат дека ќе го добијат до крајот на годината. Само 19% добиле зголемување на плата, а 15% добиле корекција поради инфлацијата. Од анкетираните, оние кои останале без работа, во најголем дел од нив се невработени 3 месеци или помалку. Само 10% бараат работа подолго од 5 години. Половина од невработените, 50%, бараат било каква работа, без разлика дали е во струката или надвор од неа, додека 29% бараат работа исклучиво во струката. 32% од испитаниците се изјасниле дека никогаш не добиваат одговор на своите пријави, додека 38 ретко добиваат одговор. 11% добиле одговор на околу половина од пријавите. За да стекнат некое работно искуство пред вистинското вработување, 33% од испитаниците се подготвени да работат и хонорарно, а 58% се подготвени да посетуваат пракса. Никој не сака да волонтира. За 47% од македонците најпосакувани се приватните компании кои се со странско сопствеништво. 23% би работеле во домашните приватни компании, а само 13% се одлучиле за сопствен бизнис. Исто толкав процент би работеле и во државна администрација. Според истражувањето, и на Хрватите висината на платата им е најважниот фактор при вработувањето, додека пак во Босна и Херцеговина меѓучовечките односи. Во Србија најголем број од испитаниците се плашат од губење на работните места и сѐ повеќе сакаат да работат во приватен сектор. Истражувањето на пазарот на труд го направи компанијата Алма Кариер Македонија. Во анкетата учествувале над 5600 испитаници од регионот, од кои повеќе од 900 биле од Македонија.